Здраво, јас сум Никола Ѓоргиев. Имам 11 години, учам во основното училиште Гоце Делчев во Силово. И сум 5-то одделение. Сега ќе ви раскажам една многу интересна авантура за госпоѓа Тркалезна и нејзината дружина. Во оваа авантура, госпоѓа Тркалезна заедно со нејзината верна дружина ќе доживеат многу пријатни и непријатни случаи, но со здружен труд успешно ќе се справат со се. Ликови со кои ќе се среќаваме во книгата се госпоѓа Тркалезна, госпоѓа Будалеста, девојчето Зиперити, момчињата Дик, Франц и Шик, Бонда, Тритон, Пикисите, Змејот и уште многу други кои попатно ќе ги среќаваат во текот на авантурата. Настаните се случуваат за време на Втората светска војна во една борова шума во Португалија, а потоа продолжуваат во еден магичен и замислен свет, таков каков што постои само во детската фантазија. Еден ден, госпоѓа Тркалезна и дружината тргнале да одат на планината на монструмите. По патот кон планината на монструмите ќе сретнат купишта отпад, нечистотија насекаде. Горе на планината се гледале огромни оџаци кои блуеле оган и пареа. Го загадувале воздухот и мирисало многу лошо. После многобројните случаи на планината на монструмите ќе сретнат толпа заостанати луѓе кои силно во хор викале, а нивните гласови многу и сметале на госпоѓа Тркалезна, па таа сакајќи да се оддалечи од нив и повеќе да не ги слуша, почнала да трча надолу и со цел што побрзо да се оддалечи, ја стуткала главата и се затркалала по удолницата. Сите почнале да викаат по неа, но таа се побрзо се тркалала и кога стигнала долу, виделе дека госпоѓа Тркалезна ја нема, но имало 350 потполно идентични госпоѓи Тркалезни. Што ќе се случи на крајот? Дали госпоѓа Тркалезна повторно ќе се спои во една или ќе остане расцепкана во мали делчиња? Ќе дознаете доколку ја прочитате книгата Приказната за госпоѓа Тркалезна и нејзината дружина од Вирџинија де Кастро и Алмеида.